Драго ни што нашата Ljubinka повторно со одлична тема и соговорник днес во студијата денес. Може вака да започнам. Се вели дека на 4 ноември 2014 година UNHCR ја започна својата кампања Ibelong за ставање крај на бездржавјанството. Инаку бездржавјанството е проблем кој што е создаден од човекот и е релативно лесно да се реши и спречи. Со потребната политичка волја и јавна подршка, милиони луѓе на секаде низ светот би можеле да добијат државјанство и да ги заштитат своите деца да не се родат без истото. Многу повеќе за оваа денешна проблематика, за оваа кампања која што стартуваше во 2014 година, годинава по трет пат го има својот фокус или својот момент во Македонија, за сите активности кои што ќе се случуваат или може би се случува изминатиот период. Ова утро зборуваме со господинот Даг Сигурдсон, инаку представник на UNHCR. Welcome. Welcome. Good morning to you, Mr. Добре ни дојдовте во Утринска на Телма и тука е Ljubinka Брашнарска која што ќе биде задолжена за превод ова утро. Добро утро за вас. Добро утро. Thank you very much. It's a little bit foggy outside, but well, it's okay. It's okay. It's okay. Great. No, thank you very much for the invitation to come here and The talk. pleasure is ours. Okay, and to also explain a little bit about UNHCR's work and what we are doing and the ongoing campaign aimed at ending statelessness, both in the world and here in this country. I'm sure that very many of the viewers this morning know UNHCR as the agency who is helping refugees, but we also have a global mandate when it comes to stateless people. And I'm sure many people are wondering, what does it mean to be stateless? Because it sounds a bit complicated and difficult. Very complicated. But it's very simple to explain, and because everybody who are facing a stateless situation around the world, they have one problem in common, and that problem is that they don't have a document that shows their identity. And the reason why they don't have this document is can be different from country to country. It can be just ethnicity, it can be minorities. So it's a sort of discrimination. It can be a discrimination because when people don't have this document, they don't exist. They don't have anything to prove It's a sad story, yes. who they are. And if you don't have this document, you don't have, very often, you don't have access to education. You don't You're have, nobody. You're nobody. If you come and knock on a door, they say, who are you? Yes, you can get any job. Any job. Yes. Can we translate a little bit? Yes, sorry. Да преведеме малку за македонската јавност. Повеле Ljubinka. Првен би сакал да се заблагодарам за поканата да учествуваме во емисијата и за можноста да објасниме што UNHCR прави во врска со бездржавјанството, бидејќи многу од вашите гледачи претпоставувам дека кога ќе се спомене UNHCR, веднаш помислуваат на бегалци, бидејќи ние сме агенцијата која што ги штити правата на бегалците од Обединетите нации, но исто така имаме и светски мандат на секаде низ светот да се бориме против бездржавјанството и да ставиме крај на бездржавјанството. И иако може да звучи комплицирано бездржавјанството, во суштина е многу просто, бидејќи се сведува на една работа што ја делат сите луѓе што имаат проблем со бездржавјанство во светот, а тоа е тие немаат личен документ со кој што можат да го потврдат својот идентитет. И да бидат валидни во земјава на било каков начин. И тоа значи дека тие немаат пристап до образование, немаат пристап до ниту еден од системите во државата, затоа што немаат начин како да го потврдат својот идентитет и како што споменавте, може да биде и причина за дискриминација или пак може да биде резултат од дискриминација. Дали по основа на етникум или слични работи. You can go on. You can go on. No, I can continue. No, we ended on, the lack of documentation is blocking people access to services and to jobs. You cannot get a bank loan, you cannot buy an apartment as long as you don't have any documentation that proves who you are. You cannot open a bank account. You cannot go abroad. You cannot create a family, after all. But the thing is that families are created. And this problem is inherited from one generation to the other.
because the parents don't have documentation or they don't register the children, then it goes on and it goes on. And that becomes a vicious circle that is difficult to break out. It's very seldom a question about what nationality these people are. These people have lived in the countries for generations. It's just a question of processing their documentation and give them this document to become full citizens of the country. И недостатокот на документација може да и создава проблеми на сите полиња во животот. Например, тие луѓе не можат да подигнат кредит, не можат да купат стан, например, не можат да се вработат, не можат да отворат обична сметка во банка. Марко спомена, не можат да создадат семејство. Господинот Сигурдсон рече, но тие сепак создаваат семејства и тоа е уште дополнителен проблем се јавува тогаш, бидејќи кога родители кои што немаат и двајцата државјанство ќе создадат семејства, нивните деца се раѓаат без државјанство и на тој начин тој проблем се реплицира и се зголемува и тие деца стануваат заглавени во тој маѓепсан круг кој што се повторува и во еден момент мора да се пресече. Да. Вие рековте дека многу лесно може да се реши овој проблем. Како? You said that it's very easy to solve this problem. How? The problems can be solved by assessing the situation of each individual and see their story, and then go through the procedures that exist in every country to verify citizenship. And all countries have laws and regulation regarding citizenship. And by helping these people to get in touch with the right state institution who can process their applications, the problems can be solved. I can give a perfect example. A child in this country who is born at home and not in a hospital and is not registered in 1 month have a problem in obtaining a document, because normally if a child is born in a hospital, it goes automatically. But for children who are born at home, and if the parents don't register within 1 month, even though both parents are citizens of the country, the child will have a problem in obtaining this document. Great to know, yes. Значи, како може да се помогне, прашувате, дефинитивно со проценување на состојбата на секој поединец поединечно, бидејќи секој случај е случај сам за себе. Сите земји имаат закони на кој начин може да се добие државјанство од таа земја и ние помагаме со тоа што на луѓето им даваме совети како да стапат во контакт со вистинската институција што треба да им помогне за тој конкретен случај. Би можел да наведам еден конкретен пример, доколку на пример бебе се роди во домашни услови, а не во болница, тогаш доколку родителите не го пријават во следниот месец дена, детето ќе има посериозни проблеми да добие документи понатака во животот. Доколку се роди во болница, многу е полесна постапката за докажување на родителство понатака и добивање на тие документи. Така. Ни донесовте и видео кој сакаме да го покажеме и да го искоментираме, бидејќи самото видео и меѓутоа и ова прекрасна книга носи силни пораки кои наистина би сакале да ги споделиме со јавноста. Ќе побарам од режија да го пуштиме, па заедно со вас, господин Даг, да уживаме во истото. Без документ како мртов човек. Како мртов човек без документ. Тоа повише ме јаде. Да не се запишени, мене ми е страв како да не постои децата мои во Македонија. Сега ја не сум способен да пуштам моје дете без документ. Не смеам, ја не смеам без документ да пуштам негде кај сака да оди. Зошто? Друго е да има документ. Ја ко мене, ми јаде мене у себе без документ, моје дете е 15 години
Он сака детето да иде подале, мераклија фудбал, може утре ќе иде у Београд или у Немачка да игра фудбал. Му се погодил шансата за фудбал, без документ како ќе ми го зимат клубот, без извод, без лична карта, без пасош. И фудбал му е многу занимав за играње, ама и да се запосли негде, без документ, никој не те го запослува. И мене ми е срам, че кога ми вика другарите или комшите, абе мивта си ги земал децата на врат без школа. Знаеш колку ми е? Овде ми јаде нешто. Зошто? Да ги оставам без школа. Гревата. Сакам да се школуваат децата. А по-друго е живот ќе терат и овие по-друг живот ќе дотерат. Као прво, ќе учат школа. Ако училе школа, тој за нас што го училе, за тој за нас ќе влегат на работа. По-друго е, нема да видат, ако ја не писмен, да седам ја, као прво, ќе се останам ја. Мене ми е чудно, али јас сум тржал колко што можел. Матичен број сум ишол со сведоци, 2-3 пати сум прашал, четвртиот пат идам, так прашувам, идам со сведоци и запишем децата. Чекај денеска, утре нема. 6 години, скоро еве чекам, а овде чекам постојано. Јас се чудам кон себе, како додека можам, сум трчал и па ќе трчам за незе. Ја да ги вадам овие документи. И ако треба, знаеш како? Ден и ноќ нема да спијам само од радост што сум ги вал документите. Ако сум работел денеска со цела душа, уште ќе дам сила, ама знам дека со моите деца има документи, немам више проблеми никако. Главата немам да ми боли. Така и ние сме Ibelong. Ние со Марко видиме што убава музика одбрале, но не залудно Владко Стефановски е дел од оваа кампања. Се надевам дека видеото кое што го погледнавте допре до вас, заради тоа што навистина ја прикажува тажната приказна на ромите во Македонија. Впрочем, на извештајот кој што неодамна беше промовиран, 3 земји се во фокус, меѓу кои што и Македонија, па може малку повеќе да ни кажете за сето тоа и за проблемите кои што ромите ги имаат кај нас. А и колку проценти, Ljubinka, може би? Okay, so in the report that you just promoted, Estonia is one of 3 countries. Can you tell us about the situation with the Roma in the country and what kind of problems they have, and also how many people there are without citizenship? Okay. No, Too many questions. No, I start with the last one because that's the one that With the percent. With the percentage and things like that. When UNHCR launched this campaign in 2014, the UNHCR representation in Skopje, together with our partners, which is NGOs, organizations that are working in different communities, we did a survey, and at that time we identified about 800 people who had some kinds of problems proving their identity or were in lack of document. Most of these people belong to the Roma minority of it. And we started immediately working together, especially with the Macedonian Young Lawyers Association, with this community to process and assist. So far, we have been able to assist and help 40% of those identified in 2014. That is more than 350 people that has benefited from processing. We are also very grateful to the government because they have been very supportive in trying to process this, and the Minister for Labour and Social Policies, Minister Zarovska, has shown a great compassion and interest in assisting us in ending this problem. But we are aware that there are more people out there who has not come forward because they don't know about the assistance and the help they can receive. So our appeal is to try to reach out to the larger community in terms of getting to know these people who are facing these problems in order to be able to assist them. Every case is individual. Ljubinka, time out. I started choking here. Да преминеме. Во 2014 година, кога ја започнавме кампањата, светска кампања на UNHCR,
за крај на државјанството. UNHCR Скопје заедно со партнерите од невладиниот сектор направи едно истражување, односно идентификација на лица без државјанство во државата и ние тогаш во 2014 година откривме околу 800 лица без државјанство. Од нив повеќето се роми и откако ја направивме таа активност на идентификација, конкретно со Македонското здружение на млади правници, на нашиот партнер кој што обезбедува бесплатна правна помош, почнавме да работиме на решавање на случаите, на тие идентификувани 800 случаи. За овие 3 години до сега, околу 40% од тие идентификувани веќе се решени случаи, што значи околу 350 луѓе. Што не е воопшто мала бројка, така? 350 луѓе веќе случаите се isprocesirani и се затворени. Ги добија своите валидни документации. Да. Ние сме исто така благодарни на владата. Конкретно Министерката за труд и социјална политика Царовска покажа многу силно сочувство и разбирање за проблемите кои што ги имаат овие лица. На тоа на што мораме заеднички да работиме е да ги испратиме уште подалеку пораките за тоа дека има помош, дека постои помош и дека овој проблем е решлив, затоа што ние знаеме и веруваме дека има уште многу луѓе кои што се надвор од оваа група на 800 лица што ние ги идентификувавме, кои што сами треба да се пријават и да го препознаат тој проблем како нивен проблем и да знаат дека има решение и дека има бесплатна правна помош која што им е на достап за да се реши овој проблем со кој што се соочувале со години можеби наназад. Go on. Okay, yes. The important thing here is that UNHCR, we are working very closely with other organizations, international organizations, and the government, and to solve the problem, because we can all make a contribution to it. You said, what problem do these people have? They have many problems because of the lack of documentation. We help them with documentation. There are other organizations can help them with the health situation, with the education situation, with the job opportunities and things like that. So, you know, we are doing one part just of normal it. life. Yeah, to get them into and be full citizens of the country. That is what we want, so that they can contribute positively and and be an important part of the growth and the development of the society. UNHCR соработува со други организации, со меѓународни организации, со владата и дефинитивно таа соработка е не само потребна, туку и единствено на тој начин може да се помогне на овие лица, бидејќи тие се соочуваат со многу проблеми. Ние им помагаме во добивање на онаа основна документација за државјанство и припаѓање во државата. Но доколку други организации се вклучат кои што ќе им помогнат со здравствената решаваат еден проблем, но имаат уште милиони образованието, со други аспекти од нивниот живот, тоа единствено ќе им помогне тие да почнат да водат полни животи како полни државјани тука, бидејќи тие се државјани на оваа држава, се родени тука, живеат цел живот. Бидејќи сме многу кратки, да. Јас би сакал само да ве прашам. Ве гледам добра експресија и некако вливате надеж кај мене, кај Цеци и кај цела македонска јавност. Се надеваме дека следниве неколку години ќе се опфатат сите овие индивидуалци во општеството со кои што се соочуваат со вакви проблеми, дека можеби, како да кажав, вашата насметка кажува дека можеби ќе се решат сите 100% можеби следниве години. Што видите? Very near future we will have a much higher percentage, and we trust you for that. Okay. So what do you think, is it possible to cover? I think it's very possible to end it. We are not talking about a big amount and a big number of people, and it's really manageable, and we will do everything we can to push the issues to make sure that everybody belong to the society here in this country and can be a full citizen and enjoy the benefits that comes with it. And thank you very much for inviting me here today. It was a great pleasure to have you here, Mr. Dag. Thank you. I hope we'll see each other
very soon. More often. Yes. Please invite and I will come and talk about other things also. Thank you. Секако ние веруваме дека е многу можно да се оствари тоа што го кажува Марко и ние од наша страна ќе направиме се што можеме да ги потурнеме работите да одат во насока на тоа овие лица без државјанство да ги добијат сите потребни документи за да можат да станат полноправни членови на општеството во кое што тие секако припаѓаат, да можат и да придонесуваат кон општеството, но исто така и да ги користат сите права и услуги од државата, да. It was a big pleasure, Mr. Dag. Voilà. Ljubinka, ти благодариме секако што денеска отворивме оваа тема. Се надам дека многу почесто некако ќе бидеме тука за да и кренеме се на нашата. Ние сме тука во секое време. Фала ви. Благодариме уште еднаш. Продолжуваме со останатите содржини. Се надевам дека научивте нешто од разговорот кој што го имавме, да ставиме крај на бездржавјанство.